100% уништена сливата во Пијанечко-Малешевскиот регион од мајскиот мраз. Штетите се огромни, а сериозно е погодена и вишната. Овоштарите стравуваат дека и тоа што останало е дополнително оштетено од последните ниски температури кои ноќва повторно го погодиле регионот. Со вложени илјадници евра до бербата, овоштарите сега бараат обештетување од државата. Од Делчево до Берово, велат годинава нема да има ниту зрно. Има негде штетите се дури до 100%, не може ни една на сливата зборам, а на вишната 50%. А сега вечерта и синоќа пак имаше мразови, не сме били по теренот да видим како шо, ама сигурно е пак и што останало, па и још. Да, ето баш јас имам околу 25 хектара со вишна, слива и малку круша. Сливата е 100% уништена, вишната беше нешто останало, ќе идам сега за 1-2 сата, ќе води треба да огрее сонцето, да ги напече побо се познава. Ќе да видам што надело. А на пример имам од 15 до 20.000 евра улагање до берба. До берба. И сега ако не обештетат барем трошковите, не знам друга година. Да. И тоа е многу тешко. А мора да ги работиме. Покрај во Пијанечко-Малешевскиот регион штети кај овоштарите има и во Штипско-Лакавичкиот регион, а според разговорите со овдешните овоштари, штети има и во Тиквешијата и во западниот дел од државата, како што сите јасно истакнаа, ќе бараат обештетувања со цел да се надмине ваквата состојба. Тоа нема врска, тоа само влажна нада, нема врска, тоа нема од мразот, ништо не може да спаси. Ја имам сознание дека таму по Штипско Лакавица има тие некои машини турски и се пуштали димови и штетата е 100% и оправданието сега демек било тоа заштитувало до 3 а тогаш било -5 кобајаги. А знам дека не може да ги прскаме заштита, мора да ги правиме, да ги ако не ги одржаваме за другата година. Крушата моментално она е полнца в ток, не сум проверувал на неа. Мисля, миналиот пат беше останала за сега, не знам. Од синоќ. Такви случаи досега немале додаваат овоштарите од Делчевско. Велат дека никакви препарати и димења со чад нема да го спречат мразот.